Драги мои, повторно сте со мене, вашиот шеф Марк. Се наближува крајот на оваа година и празниците се ближат. А знаете колку јас уживам во нив. Во нашиот главен град почнува да се чувствува празниќиот дух. Сите веќе се припремат за престојните празници. Ова недела ќе видиме како се подготвуваат слатки задоволства. Вкусни колачиња, кои се дел од секоја празнична трпеза. Браво! Добар ден! Вие сте Мартин? Мартин, да. Па мило ми е, мислам ти дојдов на доброто место. Направо Да дојдам за крем, таму ме поканивте. А вие сте. Така ни представува задоволство. Фале ви многу. Пак ќе ми биде многу тешко денес. Ќе имам и убави сладки, сладко разговор, благо разговор. Така е. Вау. Браво. Објасните ми малку повеќе за овие убави колачи. Ти гледам нема доволно со моите очи да си ги напунам све што правите. Чудо. Да. Има многу врсти. Да. Значи, Лакрем е продавница за торти и колачи домашни, со домашен квалитет. Се користи исклучиво путер, освен за постните сладки. Да. Добро. Така да правиме и колачи, разен асортиман и поголеми на парче, и на грамажа ситни за разни намени, за прослави. И поделот на торти со нарачка ги работиме, за да е тазе, вкусно. Имав прилика пред неколку години да имам чувство на вашето, како да кажам, вкус што го имате со тортите и све тоа. Преубаво беше. Ама морав да дојдам веднаш кај вас, да ве присутам да видам точно што правите. Што многу ми се допаѓа, што све е на мали количини така. Можеме да си јадиме едно парче од тоа, едно парче од тоа. Да се комбинира. Освен вие правите кутии. Да, на грамажа. На грамажа да си земувате малку. Може да се избере, да, и по едно, дури не е врзано со количина, со кој колку сака. Ако сакам да помина јадам едно, си купам едно и си продолжувам. Супер, многу ми се допаѓа. Гледам ти правите исто како во Белгија, така стил малку тартуфи, такви нешто. Така, да. Тоа ни беше идејата да бидат така ситни, да не се заситува човек премногу одедно, да може да проба различни вкусови. Да не се заситува, гледам од тестото, тоа е по македонско, а тука не е од Белгија. Да, добро, тоа ни е во крвта, сакаме да. Појавите еден колач овде, имате доволно, ако сакате да пробате од сите, ќе види тешко на крај. Ама многу добро, многу ми се има место за се, да. Навистина, чоколадо, фстаци, уште чоколаден крем. Овде таблети така срциња, да, тоа е исто чисто чоколадо, бадем и брусница, тоа е Сникерс. Сникерс, да. Добро, ова имаме Рафаело, добро. Да, исто во вториот дел се да речам мастерписот има еклери со карамел и бело чоколадо, да нив се стандардните, профитероли со ванила, па до бранецот исто. Како јас мислев повеќе макарони така да. Личи пошто е домашен, не е стил како во Македонија што ги прават сите со оној бел крем големи, да, ова е баш таков лапни голтни. Ова имате. Тоа е Фереро Рошер, тие се најчоколадните бомбици, ова е нешто специфично со сладко од смокви. Тоа е да речам така за поинтензивно, појако, поблаго. Добро. Да, со млечно чоколадо. Долниот дел исто има разни. Доброто е што сите се различен вкус, значи нема нешто што се повторува само изгледот различен, него и вкусот на. Ми кажа, ти правите едно специјалитет, нешто сега што сите сакат да го јадат, нешто од таму од тој дел од Арапите, таму од Дубај, нешто така. Така, да. Сега имаме и тоа. Сега ќе ти го покажам. Добро. Тоа е Дубај десерт. Значи како Дубај чоколадо, ама сакаме малце да е различно, да биде како десерт. Како една посластица убава. Можам да го пробам тоа, имате една лажица. Оти мислам, ова е нешто што мора да се проба. Ова е. Да го пробаме заедно. Заедно да го пробал доволно, нема. Да. Мене малку опасно ми е, ама ајде да видиме. Тоа просторот е тесен, не е до тебе. Рецептот за ова, може да го кажете? Фај неколку, не треба да ми целата тајна. Горе е ганаш од црно чоколадо. Црно чоколадо, добро. Вториот дел е исто ганаш. Има малце бело чоколадо. Малце хопа, крем од паста од фстаци и долниот дел, тој најцврстиот е кадаив и крем од фстак. Тоа е да речам најјакиот дел. Комбинацијата од се. Да. Тоа е и преубаво. Навистина, преубаво. Да, тоа е. Ја мислам оти ова е нешто што мора сите да го пробате. Да. Сега за Божик, за Нова година, за такви ствари. Да, исто имаме, тие ги работиме по нарачка. Специјално за вас ќе направиме сега. Имаме и путерни колачиња, и мафини во разни форми.
Се е таков период, највеќе децата се радуваат на тој дел, така да на секоја трпеза препорачливо е да Ја мислам, после ова убавина што ми ја покажевте, ќе пробам уште после други, ќе си направим една мала ходичка за дома, супругата е за свето, ама ова е прекрасно, навистина. Дојдеме да видиме работилницата. Ако нема никаков проблем, нема проблем. Тама ќе направиме некои новогодишни колачиња. Дојдеме да видиме работилницата. Кристина, здраво. Мартин ми кажа да дојдам кај вас. Вие сте, да кажеме, срцето од Лакрем. Без вас ништо не се прави. Вие сте главната. Така. Малата рака. Да. Преубави декорација и све имате. Вау, што ми правите сега? Гледам имате тесто, имате... Новогодишни путер колачиња, сега така поактуално. Иде нова година, Божи. Да, сега сме во најубавите денови, најтешките денови за вас, а за нас најубавите денови. Ете така. Имаме путер колачиња, путерно тесто, да, со брашно путер, шеќер во прав. Добро. Тоа се не. Ова е без јајца за да не биде алергено, пошто имаме повеќе дечиња што се алергени, а јајца на алергени за да не биде алергично некое дете да се нафали ги правиме такви, да. Случајно проблеми и све тоа. Супер. Што ќе правите сега? Ќе го сукате, путерно колаче, да. Добро. Тоа се расукува, дебелина негде околу 1 сантим. 1 сантим. Да, да не биде многу дебело. Овде све гледа во дуќанот, све е дебело. Дебело тесто, дебело чоколад. Па све е дебело овде. Малку за дебели луѓе може. Така да биде да биде повкусно. Повкусно, така. Штом повеќе го има, тоа е повкусно. Така. За мене, јас секогаш кажам, јас сум скаран со тестото. Го сакам да го јадам, ама имам проблем. Немам трпење да го работам, немам трпење да стаса. Голем проблем. Ова не треба да стасува. Не, ова е многу лесно. Јас правам така лични бисквити од Белгија што се викаат мока, ама гледам и во Македонија се опат. Како се убави. Оригинални. Браво. Мислам и ова, сите можеме да си го правиме дома. Ама така. Подобри се овде. Они имаат нешто така посебен шмек што го дават внатре, што само Кристина го знае. Не ми кажуват тајната, имат нешто така. Што ставате? Имате нешто посебно што ставате внатре? Путер. Путер. Чист путер, да. Путерот нема малку од љубов што се додава така? Љубов највеќе. Љубов највеќе. Не ништо може. Не се прави. Гледам има ивце направени. Како се вика ова? Ова е божикно сладолетче. Сладолетче, добро. Океј, ова се... Лишавче. Океј. Ќе ги ставиме на плех? Да, на плех се Сакате да ви го држам плехот и да ги ставите на тоа? Не, ако не вете. Јас сакав малку да помогам. Да помогнете, готово. Добро. Господјата си организиран. Да, си организирана. Одлично. Ова ќе го печиме после. Да, се печат негде околу 12 на минути. 12 до на 15, да, до 15. на 160 степени. Полека, народ, имаме време. Господјата малку е така, нема навика да биди пред камерите. Се разбира, навистина. Не е лесно да се биди пред камерите, ама со мене многу лесно е. Така. Збориме ист јазик. Исто така. Кунски јазик, овде не е кунски јазик, овде е сладко јазик. Вау. Да. Јазикот на сладкото, на благото и на љубовта. Така. Ете така. Многу малку ми направивте. Мислам ти ке Има повеќе, да. Има повеќе, добро. И гледам и тама имате мала елка. Елка, да. Ова како се круна? Тоа е божикно дрвце. Дрвце, да. Многу тешко да се прави овде со... гледам со мудлите, да, малце е потешко. Останува малку тесто во... Тестото во самата мудла. Меѓутоа... Ви го извадив. Малку да правам нешто, не само да ве гледам. Навистина убаво е да се гледа ова. Многу сакам кога гледам другите како работат. И плюс сладкото навистина уште посладко е кога се знае како се прави. Секогаш имате проблем со тоа, Тоа да. Како да не сака да се покаже, да. Така. Браво, успевте. Успеј. Завршив не со ова? Да. Мислам ти ќе го залепиме така. Ако ќе се испече нема да. Не се лепи со како се вика тоа со чоколадо. Океј. Уште едно? Уште една елка. Добро. Одлично. Тоа за да ги имаме повеќе сега. Да имаме повеќе резервна случајно ако ќе ни се скрши или нешто така.
Или да го утнеме Не би требало да се скрши. Да ни се изгори. Тоа не. Супер. Многу ми се допаја. Вуала. Сега ќе одиме на печење. Печење. Епа, полека, одиме да го ставиме плекот во печката. Ете се спремни. Хо-хо-хо. Сега треба малку да се оладат. Па да. Многу се топли. Да ги извадиме, да ги стеме на масата за да се оладат побрзо? Што мислите? Може. Може, а? Не. Како се убави. Хо-хо-хо. Многу брзо, навистина. 18 минути точно. Толку. Да. Ете, имаме една елка, една круна, едно еленче, имаме ши. Само убаво да се оладат. Што ќе му ставиме сега? Ова го направите од шеќер, мислам. Од фондан. Фондан. Шеќерна смеса, да. Готова шеќерна смеса. Добро. И малку декорација, така да. Супер. Ако го ставиме сега, ќе се стопи. Ќе се разлее. Убаво ќе се залепи? Да. Што можеме? Пред нешто, што имаме, гледам од имате мафини. А ова што е? Чоколаден млечен крем со чоколадо. Можем да пробам? Топло. Може. Малку да на прсот. Фала. Ова. Многу баво. Тоа е ганаш, нешто така? Хопла, чоколадо млечно. Добро. Браво. Многу баво. Преубаво. Нема ни путер, ни ништо. Мене проблем, кога доаѓам во сладкарница, сакам да пробам од се. Од се. Да. Така. Јас кога бев малку помлад, да кажам, да, во Белгија, мајка ми имаше сладкарница. И навистина, не можам да кажам, отим порасна во тоа, отим почти беше малку вој, има околу 15-16 години и имале сладкарница. Многу тешко ми беше. Само од сабајлето кога го имав мирисот од колачите, од небо што се печеше, од се оф. Навистина го имам тој ист сега чувство кога доаѓам овде и си ги враќат овие се враќат да спомените, точно така. Браво, убава декорација му ставаме. Одлично како убаво личи. Мислам пак ќе кажам, ова можеме да си го правиме дома. Ако сакаме да направиме на работилница така нешто со децата и све, зашто да не за Божик, за Нова година, да правиме мафини, малку чоколадо, да му ставиме декорација, исто бисквити, да му ставиме со фондан и све. Зошто, правите работилници такви ствари? Имавте прилика да го правите тоа? Не. Имавме една прилика, да, со печење од градинка. Па супер. Добра идеја, дојдете во Ла Крем, ќе ви помагат, ќе ви покажат како да го правите тоа. Ама пред се, да ги купувате колачите кај нив и да ги пробате. Гледам. Така. Ја мислев од тоа ќе го ставите на бисквитите, го ставите директно на мафините. Директно. Овие се јадливи. Браво. Многу ми се допаја. Имате многу работа сега? Имаме, да. Мислам оти, како кажав, не престанувате сега, навистина периода најтешка. Најубава, ама најтешка. Ја мислев оти ова ќе оставите на бисквитите. Не, овие бисквити се товие. Неколку. Да. Не се уште оладени, да ги превртиме, за да се оладат малку од другата страна. Да. Вала. Се трудам да помагам како можам. Навистина не е лесно. На све му треба време. Затоа кажувам оти тестото не ме сака, зашто? Оти немам трпение. Ете тоа е. Све сакам да оди брзо да се заврши, брзо да се прави, ама не. Кога се печи треба да се олади, пециво треба да расте, Секом са. Тоа е тоа. Видов оти имавте чоколадо тука. Чоколадо стопено, зашто го донесовте чоколадото за колачињата? За колачињата. Фонданот го лепиме за колачињата само со чоколадо. Добро, ќе му ставите сега чоколадо, да. И ќе оставиме фонданот. Одлично. Тоа ќе го правите со
Лажица. Со лажица. Мислев ти ќе земате четка, нешто така, не. Добро. Сме лимит, може. Мислам оти ќе оди. Додиме малку побрзо да оти, ја немам пак да кажам трпење, а мислам оти гледачите сака да го видат резултатот, крајно резултатот. Ова го правите на страна и да. Така. И хап. Јау. Хе-хе, имаме убав колач. Браво. Јас се радувам како дете. Чудо. Сите. Ме навистина сите мислам оти со ова периода се враќаме на детството. Така се вика на детството? Детството. Вау. Супер. Чекаме такви колачи, ја чекаме Елката, Дедо Мраз да ни дојде. Точно. Или како има Дедо Мраз и има и баба. Баба Мразица. Баба Мраз. Ја повеќе ја сакам бабата да ми дојде. Па да. Одлично. Сега пак кажувам, проблем ќе биде јас што ќе му готвам кога ќе ми дојдат во кујната. Ја ве чекам или вас, или Мартин, или двајцата да ми дојдете во кујната, кај мене, да готвам јас нешто благо. Благо. За вас, да ве изненадувам. Не знам што ќе направам, оти ова почна да за мене малку покомплицирано, ќе мора да направам нешто малку поедноставно. Да. Што ќе направам? Имам рецепти за белгиски како да кажам колачиња и све тоа. Многу лесни, ама мислам ќе го направиме тоа. Завршивме? Да. Тука? Јас ќе го земам Дедо Мраз. Вие да го земете ова. Здравуваме. Здраво. На сите му пожелуваме среќни празници и ќе уживаме после во мојата кујна. Сега се враќаме во дуќанот, ќе завршиме со Мартин. Па да, како помина? Прекрасно беше. Пак ќе кажам, многу тешко. Мора да се гледа. И само да се гледа, јас се здебелувам. Тоа големиот проблем ми е мене, што од ништо се правам, ама иде. Таква ни е работата. Не. За жал. Сега може едно поклонче да испакуваме од нас? Може? Мали ситни ќе видам. Да ви кажам не, ќе ве лажам. Супер, уау. Ова ќе ставиме по некој еклерче различно. Оти дома ќе има една што ќе биде многу среќна. Супер. Што ми ставате тука? Еден тарт. Епа. Може? Што имаме тука? Покажете ми го. Имаме. Да го покажеме на камерата да видат. Имаме тарт со фстак. Ова е бела бајадера со исклучио путерови бело чоколадо, домашниот падобранец, кој ти личи на макаров. Супер. И два типа на еклерчиња, овие се класични со ванила крем и ова е со карамел и бело чоколадо. Супер. Сопругата не е тука. Ви давам пак нешто од незе. Секој е добро. Мислам ти ќе биде одлично. Фала ви многу. Ајде. Фала ви многу. Ова е за вас. Ви благодарам. Очекувам сега или вас, или вашата колега, или двајцата да ми дојдете во мојата кујна. Ни представува задоволство. А јас да ви направам нешто благо. Ќе биде тешко. Фала Мартин. Секој е добро. Па се гледаме за кратко. Така е. Ајде. Чао. Чао. Како што секогаш викам, храната не најадува, но ни треба нешто и да ја стопли и душата. Ова година има празничен базар во Скопје кој морам да го посетам.
Дедо Мраз, тука си. Да. Добро те најдов, Дедо Мраз. Добро ве најдов и јас. Фала ти многу. Сакав да имам од тебе една убава желба, што можеме да ги кажеме на сите наши гледачи од авантурите на Марк. Што може да им пожели најубаво за ова нова година, Дедо Мраз? Дедо Мраз, што може да им пожели? Кажи. Све најдобро. Све најдобро? Убавини? Убава храна? Убавини. Убава храна храна? најубава, најубава. Убаво вино? Вино, црвено, бело. И што уште? Каков десерт имаме за нова година? Колачите, Да? колачите убавите. Убави колачи? Убави, да. Ајде, среќни празници со Среќни Дедо Мраз. празници, се најдобро. Ете така, се гледаме. Поздрав. О, Да ви стоплите речињата. фала многу. Доаѓате. Па кога дојдете во Зимзелен, имате девојчиња што ви дават и вино, топло вино. Вау. Навистина сега зимо ова само ке не стопли. Фала многу. На здравје. Еден голем бакнеш и убави празници да поминете. Исто и вас. Фала. Ајде и ние продолжуваме кај другите да ги видиме, да ги посетиме малку и да видиме што продаваат. Чао. Како убаво мириса. Костени госпој. Секоја година пред Божик Задбожик печени каштанчиња. Па коштени тоа секоја година се прави. Навистина тоа е традиција. Знаете што? Јас ќе ви крадам еден. Овде има нешто интересно. Све што има за јадење овде, господја ми, што е ова? Браво. Што ни правите овде за јадење? Има плескавица, има пилешки батак. Имате плескавици, имате пирешки батак? Да. Како ви е во вашиот систем? Оти гледам, има салата таму, Што, луѓето доаѓаат? Му давате и они си пунат што сакаат. Каков систем? Браво. Одлично. Знаете што? Кога ќе завршам крукот, ќе дојдам кај вас и ќе си земам со вакво лепче. Одлично. Ова е добра комбинација. Врв. Ајде. Ние ќе продолжуваме. Океј? Фала ви многу. Ајде пак имаме нешто интересно. Бургер во боја, оддог, колор тост. Здраво. Добар ден. Што е ова овде што продавате? Гледам имате нешто. Да измислиме нешто ново, да не биде све едноставно и нели. Чудно е направиле елка со бургери овде. Фала. Малку ми се чудни така. Зошто се така зелени и црвени? Да. Така, зеленава боја е со брокола, Добро, окей. со стекленце. Окей. Сме малца атракција. Ама внатре има бургер, има месо, има. Да. Или може да биде тошчен или тошчен за дечињеца. Окей. Или може да биде бургерче со помфришот за сите малце кетчапче, нешто Браво. да го дотераме да биде. Одлично. Многу ми се допаѓа. До кога сте овде? Оти ова, мислам, трај до крај месец, да? Трае до 19 јануар. 19 јануар. До 19 јануар се тука. Браво, одлично. Да. Океј, и можат луѓето да ве посетат овде. Сега, да, сега. Вала. Нас не е драго зашто дечињата не сака. Па мислам дечињата сака такви бои, малку нешто Си прават одма комбинација. Вика, ај ние не црвено, не сме детски настроени, дај обично лепче, значи јам и обично имаме црвено лепче. Прави ми една убава варијанта. Да. Германски специјалитет или каривурц, нели? Каривурц, да, тоа колбасиците, да. Малце со помпирче, со тој неговиот германски зачин и така. Супер. Да биде малце поразлично од секојдневниот штим. Јас малку ми е, знаеш, црвено-зелено. Има нешто порано што беше, јас бев зелен, другиот беше црвен, па ја кога ќе дојдам, ќе земам еден зелен. Сега, Боже, Хајде. драго ми беше. Фала многу, мино ми е, се гледаме. Чао.
Епа, господинот ме остави да пукам. Јас сум многу меракија да пукам. Ајде, ќе видиме дали ме бива или не ме бива. Опа! Уште едно. Јес! Епа, ме бива да пукам. Одиме понатаму. Здраво. Здраво, господин Атанас. Добри сте? Супер, одлично. Мило ми е што можам да ве видам. Знам оти сте човек многу зафатен, ама морав да ве видам. Оти на вистина јас да се гордеам со што правите. Мене ми е мило што дојдовте, што снимивте, што видовте што ни е идејата, што ни е концептот, која ни е визијата, ќе ви објасниме која ни е целта, кога ќе се видиме во студиото кај вас. Супер. Настанот. Ве чекам од Чекам вие да кажете оценка за настанот, па ќе видиме. Да готвам малку нешто, да разговараме малку за овој евент и на вистина се гледаме после. Извините, човекот е многу зафатен. Нема никако. Се гледаме. Те благодарам. Ајде. Чао, чао. Здраво, добар ден гледачи. Каде сме? Сме во мојата кујна. Мојата кујна и кујната на нашите омилени партнери. Унибанка, Нептун, Беко, Кристал, Президент, Карес, Ројал Фиш, Алпско. И вас, оти вие сте дел од мојата кујна. Ми ја гледате секоја недела, уживаме во таа емисија заедно во мојата кујна од авантурите на Марк. Денес е малку посебен ден. Одевне така се шетавне, отидовне да видиме сладко, поминавне преку убав, како да го кажеме тоа, јас го слушам како Панаѓур ми е чуден збор за мене, поминавне по едно место каде има за деца, така да лизгалиште, па има пуно ствари што е преубаво во овие денови, во овие божитните празници, да уживаме малку во нешто различно, што за жал во градот го нема, но ние бевне малку надвор од градот. Денеска јас ќе ви готвам нешто сладко, ама ќе го чекаме човекот, што може е сладко, не за мене, ама сладко е човекот ќе ви збори за тој евент. Ајде, Спасе, дојди кај мене. Здраво. Здраво. Добар ден, Спасе. Како си? Супер, одлично. Супер. Ми се јави Атанас. Так. За жал не можеше да дојди. Ти си на неговото место. На негово место. Атанас е презафатен со програмата со организацијата, да биде се богато, да биде сполнето, да има за сите се и се што, па дојдов јас. Ба тоа е, мислам оти да се организира таков евент, одземува многу време, одзема многу живци, енергија, све тоа. Ајде, објасни ми малку повеќе, што е Зимни ленд? Зимзоленд. Зимзоленд. Изви, папа. Ајде, повели. Вака, Зимзоленд реално се спреми за многу кратко време, за еден месец организација. За еден месец го направите све тоа? Толку голем настан, за еден месец. Тоа е поради тоа што организаторите имаат доста големо искуство во организирање на настани, концерти, пивофести. Со години тоа го работат и знаат како да ја водат работата. Пријателите сте со пане, со пријатели сме со организаторите, јас им помагам во делот околу маркетингот, директно не сум организатор. Идејата се роди по тоа што на Скопје, на Македонија и фали ваков настан. Тоа секогаш го кажам, извини што те прекинувам. Навистина, ја бев да се шетам и све таму, а видов како децата беа се среќни. Да. Жал е, во Скопје нема нешто едно место па така посебно Олуина парк, такви ствари. Децата ми е жал. Јас знам, ја порасна во Белгија, 45 години од животот го поминав таму, секоја година имаше огромен Панаѓур што беше во центарот од Брисел, 3 километри долг, додека го направиш целото да поминиш на сите атракции и све тоа, ти требаше 3 дена. Така. Овде све е направено така на мини. Зошто? Малку ми е чудно. На вистина. Извини, пред се, јас ќе мора да почнам да готвам, како кажав, ќе направам еден рецепт денес. Тоа е рецепт што ќе биде, како да кажеме,
посебен рецепт, тоа е белгиско. Во Белгија, во деновите така што се приближуваат Божик, што се прави Божик, имаме еден посебен десерт што се вика лабуш. Лабуш по македонски е тој парче од дрво што се става во огинот. Лабуш, едно, како се кажува тоа? Трупче. Ете така, трупче. Ќе направиме едно трупче, ама сладко трупче. Ролат. Ролат, ете така. Ќе направиме тоа со пандишпан, ќе употребиме малку шербет, малку рум, ќе му ставиме, ќе употребиме тан од кристал. Тоа ми беше малку предизвик да го употребам. Ќе оставиме тоа во средина. Имаме какао, имаме кокосово брашно и имаме сладка павлака. Со све тоа ќе направиме убав крем, ќе го измачкаме, ќе го роловаме, ќе го даваме вкус, ќе осечаме, ќе направиме нешто преубаво. А ти помеѓу време ќе мора да збори уште. Марко човекот ти е така, ама ќе се опушти полека. Немам ракија за него, немам ништо, ќе мора да сам себе да се си најдам ракија. Да се снајде. Ајде, повели. Камерата е пред тебе. Така. Све што сакаш да кажеш за тој евент, за тој преубав евент, повели. Може да се каже. Да. Поради тоа што фалеше, нели, долги години у Скопје не се случило нешто слично. Дојде идеја да се направи нешто големо, каде што ќе има анимација буквално за сите, од најмали до најстари. Од рингишпил, од базар, од концерти, од нели, сите тие работи се спојат во едно и буквално цело семејство да може да излезе и да изужива и децата и родителите. Навистина да ти кажам право, кога дојдов, ја споминав прво со сопругата, се шетавме, имавме прилика да пиеме малку греено вино, имаше грена ракија, имаше убави бургери, имаше пуно ствари што можеш. Навистина, ако сакаш да јадиш, цел ден можеш да јадиш, цел ден можеш да пиеш и после да се шеташ на тој вјатар. Ама тешко ќе ти биде после ако пиеш многу. Ама иде. Затоа се тука доле има куќарки со нели као базар, може нешто да се касне да ти олесни па да се продолжи. Да се освежиш. Така да. Имаше и Дедо Мраз. Има и Дедо Мраз. И Дедо Мраз беше таму. Го видовме Дедо Мраз. Имав прилика да упаревам убави честитки со него. Супер беше господинот. Така. Евентот започна пред една недела, ќе трае се до 19 јануари. Секој викенд има богата програма, петок, сабота и недела, каде што гостуваат разни артисти, што од Македонија, што од Балканот. Ќе може да се игра, да се пие, да се ужива, да се вози на рингишпили, да се купи нешто од базарот што е поставен. Има работилници за деца, значи преку ден тоа трае, секој ден почнува од 12 на пладне до 12 на вечер. 12 сати имате, атракција имате, интеракција се случува нешто. Браво. Ударните термини се нели после 6 часот од пладне натака, веќе кои ќе се ослободат луѓето кои ќе си дојдат дома. Замислено е нели петок, сабота, недела да има богата програма со стендап комичари, со музички артисти. Цело време ако одиш таму немаш време да чекаш нешто. Секогаш има анимација, има некој што ќе се представи, што ќе покажи нешто и све. Браво, браво, браво. Јас можам да кажам оти тоа навистина вреди да оди да се види. Да, продолжи оти, ако јас почнувам да зборам, више нема да тресам ти да збориш. Ајде. Така. Има преголем интерес од луѓето, од гостите. Чи за една недела се свртеа над 25.000 посетители, да. И од Скопје и надвор од Скопје. Дури на Инстаграм профилот што ние добиваме цело време пораки и од државите од Балканот. Од Србија, од Косово, да, заинтересирани се, прашуваат колку е влезница, како може да се дојде, каде да се дојде. Така да сега очекуваме веќе да почнат и од надвор да доаѓаат луѓе. Одлично, тоа многу ми се допаѓа. Голем настан. Идејата на настанот не беше да трае еднократно, да биде само да се изработи, него сакаме да го преминеме во традиција. Чи секоја година да си биде стандардно, се знае дека го организираме. Обавезно се знае тоа датум доаѓате и можат слободно да дојдат и да се прави иновативни неколку други атракции, такви ствари и све. Така. Браво, браво. Епа тоа навистина многу ми се допаѓа. Пак ќе кажам, тоа вреди да се направи како кажуваш ти, една традиција, да биде тоа секоја година. Секоја година. И децата да го чекат тоа од вај. Да, затоа што првото што го приметивме, што ни беше најдраго е што најсреќни беа децата. Па, што мислиш ти? Така. И ние големите деца сме среќни. Најсреќни беа децата, значи од нели кога видоа
толку голем рингишпил на едно место. Ке ме извиниш, Да, ке морам да те прекинам. Ке мутиме. Да, ке мутиме, малку ке прам звука, аме не може. Така. Може слободно да збориш? Так. Мислам, окей, да, ајде. Така. Најсреќни беа децата. Поготово што имаме некогаш организираме работилници, тука се активни, проактивни, си работат, си цртаат, си прават разни макети. Има луѓе што ги анимираат. Зошто не се прави малку за готвење, за такви ствари, десерти за Божики и све тоа? Може треба да го направиме тоа. Мислам ти тоа фали. Да, тоа фали. Дадов една идеја. Да, Зашто јас да не дојдам да се Па облечам, може, да се облечам како Дедо Мраз и да готвиме заедно. Да се прават кукис. Кукис, така. да. Или трупчиња. Или трупчиња. Или трупчиња, па да. Да. Извини, те прекинав со миксерот, ама мора да го матам до крај. Ке ме извини, ке чекаш малку 10 секунди, да го завршам ова. Гледај, да се стегни убаво. Ке ми треба малку помош. Може да ми го отвориш ова со нож? Оп, да ми го кокос, да. Ке му ставиме малку кокос во ова, да биде малку по вкусно. Имам какао овде од Кристал исто. Ова ќе оставиме на крај. Супер. Па убаво ми го отвори. Да, сега треба да пазам да не целото ми падне. Супер. Вуаля. Кокос. Одлично. Друго да отворам или доста беше само ете тварам? Доста беше, какаото ми е отворен. Да. Тоа ќе ми биде за крај. Топ. Гледа, имам крема. Ова многу ми се допаѓа, е сладка павлака, многу лесна за употребување. Така. Он е блага директно од почеток и само матиш и мачкаш. Многу лесно. Вуаля. Вуаля. Повели. Вуаля. Дали ти правиш сега, извини што ќе те прекинам пак, Така. само работиш тоа евенти, такви ствари, немаш нешто ти еден концепт, нешто така. Од имавме прилика да збориме, јас слушав нешто, имаш ли нешто посебно специјалитет и Така. Вака, јас им помагам пријателски на организаторите, добро, да, окей. околу маркетингот, иначе добар пријател си да дојдеш на место на Атанас, Атион, што беше. Епа, Добро, види, Атанас оправдано не е присутен Да. ради тоа што се грижи за програма да остане богата и нели да уживаме до крај до 19 јануар со Зимзолен. Ја иначе се бавам со бургери. Нешто слично. ти си готвач? Не сум готвач, ама многу сакам да готвам. Па не се гледа, да ти кажам право, за готвач, повеќе си за мене вежбач, а од сем готвач, да. Со квалитетна храна се бавам. Така повеќе, за тоа, така повеќе ми личиш на тој што прави бодибилдинг, не знам што. Бодибилдинг? Да, не бодибилдинг, ама фитнес. Да. Така. Имам партнер кој што заедно го имаме основано и отворено Space Burger. Како? Space Burger. Space Burger. Space Burger, да. Па не го, имам слушано, нешто е така како слично на нешто, како да кажам, Space Burger, Space како екстратерестр, знаеш, овни, то вие што... Вселенски... Како? Вселена? Да, то вие што се малку то, да, Space, да, не? Така. Добро, Така, окей. Вака, тоа е и поентата, целиот концепт ни е поврзан со Вселена. Добро. Секој бургер има име на некоја планета. Да, или на некој објект од Вселената. И самиот бургер, приказката си е поврзана со планетата, со составот, со бојата на лепчето. Кој, например, ќе дам Red Mars бургер, црвено лепче, Марс е црвена планета. Не бев далеку од тоа. Ја го кажав така за смеја, за шала, ама на вистина... Искочи вистина. Браво, окей. Така. Добро. Тоа го работиме скоро 4 години. Окей. Сега за еден месец ќе правиме 4 години. Браво. Пред тоа 10 години работев маркетинг. Партнерот кој што сме заедно во ова, сме колеги од првата фирма кај што работев за маркетинг. И така седнавме, како идеја го имав ја многу одамна, 10 години пред да го отворам. Та идеја, да. Да, го склопивме као концепт, као бренд и го изреализиравме, го направивме. Гледаш што правам овде? Да. Знаеш, ти кажав, ти направиме, ќе правиме како трупче. Ова е големо трупче, што нема да го ставиме во огинот и после ќе се стопи. Така. Тоа е еден начин. Вуаля. И како убаво личи. Space Burger? Space Burger. Ајде. Така.
Моментално развиваме франшиза. Окей. Да. Уште нови концепти, уште нови идеи, Не, уште... тоа е концептот, но поради тоа што имавме многу голем интерес од странци, кои што Да. доаѓаат и веќе мислеа дека ние постоечка франшиза на брендот, од негде донесена, ни дојде идеја да развиеме наша франшиза и да пробаме нели со тоа. Скоро сме готови, на крај уште некои ситни работи не остануваат. Ке 2025 здравје треба да почнеме со продажба на франшизата во Америка. Така да за кратко, мислам ова е прв пат се официјално негде да го Што разбирам, кажеме. сега е време за инвестирање тогаш. Така. Така. Добра Тоа идеја. веќе е инвестирано. Инвестирано е. Ја мислев да инвестирам јас малку пари за така. да... И ја малку да печелам малку да прам пари, не? Така, Има уште време за да можеме ние да инвестираме или доцне? Доцне. Може да си купиш франшиза и да отвориш локал. Фала многу. Да, заради тоа што бургери не знам дали ќе ме бива оти имам многу рецепти за бургери, можеме да правиме различни бургери од различни вкусови, измислено, навистина Македонија ни дозволува со намениците што ги имаме овде да правиме огромни, како да кажам, различни рецепти, гледај, со македонски производи, гледај што направивме. Така. Многу ми се допаѓа, навистина. А мислам оти сега одиме. Се враќаме, ја завршивме убавата торта, трупчето. Трупчето, да. Трупче, тоа е не трупчето, тоа е трупче. Оти ова големо трупче. Океј. Сакав уште да ми збориш малку за Зимзолент. Зимзолент. Малку тешко ми да го кажам. Навистина прекрасно место, па ќе кажам се шетав таму, преубаво за децата. Кажи ми уште нешто, а ние ќе завршиме полека. За жал емисијата ти сме при крај. Ајде. Така. Вака, значи имаме уште до 19 јануар. Баје време да уживаме. Знаете, оти до 19 јануари мора да помините во Зимзолент. Вуала. Да, на Зимзолент. Програмите ќе бидат се побогати и побогати. Значи за секој викенд ќе организираме и дочек на Нова година и пред новогодишни забави ќе имаме. После новогодишни забави ќе имаме, значи со огномет ќе биде со сите салтанати што се вика организирано до крај како што треба. Знаеш што? До сега не кажа каде е? Не кажа каде? сите више знаат каде. Сите знаат, ама тоа вие што гледаш може не знаат. Локацијата е кај Јане Сандански, кај платото на Јане Сандански во аеродром. Да го видов кој големиот хотел таму. Да, и нема шанси да се утре, значи само ќе дојдеш од сите тие светла, од музика, од лесно за паркирање? Има место. Кога дојдов има место, на вистина има место, слободно можете да дојдете. Јас кога дојдов на вистина беше полно со народ. Да, на вистина. Децата насмејани, срекни, све. Да ти кажам право, и ја бев среќен, оти со супругата не вика, тој шо? Како дете беше? Пробајте малкуто ова топло вино. Има многу убаво беше. Да, греано вино. Да, греаното вино. Вау, топло, супер. Не беше претопло, ама пуно со вкус. Загреано, малку шекер или мед, не знам што имаше точно ватро, имаше карамфилче, имаше малку цимет. Вау. Така. Малку ме опија, ама супер беше. Супер беше, да. Мислам оти сме при крај. При крај сме. Емисијата. Да, доста зборевме. Кажавме што малку ти одговара, оти доста ти беше, мислам да збориш? Доста ми беше, да. Добро, времето е Има за... уште многу за зборење, но ќе оставаме секоја недела. Ке мора да луѓето да дојдат таму, да се уверат со очите како е прекрасно место, а мислам оти ти си таму неколку пати, ќе можеш да ги водиш. Јас ќе те водам до нашите партнери и нивните поклони. Карес се знае, имаме во Eastgate, имаме во City Mall, имаме во Беко, имаме во Диамонд, имаме и во Битола. Карес, дуќан што може све да се купи за кујната, и за маса, и за се убави поклони, плюс сега со божитните празници имат прекрасни аксесуари и све што тоа и декорации што може да се употребуваат. Президент обавезно е на сите маси, да кажеме во Македонија се знае, убав качкавал, салакис, павлака, биено сирење, пуно ствари што ги обожаваме. Повели, тоа е за тебе. Имаме исто од Кристал, нашите партнери, имаме зејтин, имаме оцет, имаме маргарин, имаме кокос. Гледаш све што направивме денес,
ти е внатре, Тука, имаш значи тан, можам има све, сам да си го направам, слободно да си после го дома. направиш. Да, само паднеш пан да си направиш, малку си крем да. павлака и завршена работа. Завршена работа. Имаме исто од Royal Fish. Royal Fish, нашите партнери, македонско производ, исто како другите, македонско производ, крап димен, имаме димена ладна димена, пастрамка, топла димена пастрамка, обезкостена пастрамка и дименото крап. Повели, навистина е прекрасна. И бараше пари. Пари. Сите бараме пари. Сите бараме пари. Унибанка е тука за нас. Навистина, Унибанка е банка. Што се прави банка? Бе се барат пари. Се стават пари, ама и се барат пари. И само од Унибанка ќе се гордеа тако, ние одиме кај нив и да му бараме малку пари, да ни помагат да отвориме може што еден ресторант, да си купиме една куќа, па зашто да не? Унибанка повели. Овде имаш тефтер, имаш специјализм Да почнам да планирам како ќе ги трошам пари. Ете така. Ние полека ќе ја сечиме тортата. Трупчето. Секогаш ми е тешко да го кажам трупчето. Трупчето е преубав. Ја кажам ау. Се вежбам од сега. Празниците доаѓаат, го имаме Божик. Тој Божик на овие луѓе што се христијанците ќе го прават сега Божик тот празник, како да го кажам, да биде така убаво за сите. 25 декември е познат во цел свет како Ден на Божик. Навистина, ние овде во Македонија, ние го славиме това 6 и 7 јануари, ама за сите други можеме да им кажеме среќни празници. Среќен Божик, joyeux Noël, un bon Noël à tous, je me permets de le dire en français, навистина ќе ме разбират, а ние вие продолжете да не следете на сите социјалните мрежи, YouTube, Instagram, Facebook, секаде сме за вас.